Ve bu hay mi? Ve bu hay mi? Ve bu moment? Ve bu moment? Ve tu vam nasio glas? Ve tu vam nasio glas? Te ka molite naставnici? Te ги почитувам јас. Секоја задача ќе се обидам. Со леснотија да ја решам. Но ви молам простете. Ако некогаш сгрешам. Во овој момент. Давам честен татковински збор. Ќе се дружам со другарчињата во училишниот двор. Аплози за првачињата за успешно положена заклетва. Честито. Со оваа дадена заклетва, првачињата од основното училиште Кочо Рацин од Прилеп се приклучија на детската организација. Со манифестацијата се завршуваат и активностите кои што се одвиваа во училиштето во изминативе денови, како дел од детската недела, која што се случува секоја прва недела во месецот октомври. Ова што денес се случува е всушност еден свечен чин каде што првачињата, односно учениците од прво деление, се примаат во детската организација, а тоа го прават преку едно свечено ветување кое што го даваат, а вие ќе видите сведоки на тоа, ќе видите како се случува. А верувам дека ќе биде интересно, тука се поканете родители, тука се сите колеги, другарчињата од повисоките одделенија подготвуваат своји излагања, своји точки кои со кои што ќе ги примат првачињата во детската организација. Ова е еден свечен настан, па еве се поклопи со празникот 11 октомври, па така да тоа сето во духот на празникот и прославувањето е интересно, тие се возбудени за тоа што ова се случува. Ние ги подготвуваме за овој ден, уште од денот кога зачекуруваат во училиштата и нормално го очекуваат со нетрпение овој настан и официјално свечениот прием во детската организација. Неделата беше исполнета со голем број активности на учениците, а како една од позначајните, беше хуманитарната акција за малиот Никодим од Прилеп, на кого што му е диагностициран тумор на мозокот. Посебно ќе го напоменам плетењето на белезичиња, кои што децата ќе ги посветат пак во хуманитарната акција за собирање на средства на детето Никодим, кој што исто така имавме собрано предходната недела доста убава сума од некаде 52.000 денари и така да и оваа недела ќе продолжи таа активност и сите тие средства ќе бидат донирани за хуманитарната активност. Денешниот ден беше одбележан и со пригодна програма која што ја подготвија учениците од ова училиште.